Председателот на Србија Вучич по пресконференцијата која одржа денеска напладне за да покаже дека не се плаши од демонстрантите, остана неколку часа заробен внатре во зградата на председателството во центарот на Белград. Демонстрантите, поддржани од опозицијскиот сојуз за Србија, ја опкулија зградата и со жив штит не му дозволија да си замине. Драги пријатели, позивамо читав Београд да нам се овде придружи испред председништва. Опколили смо га, нема где. Једино пацовским каналима може да изађе из граде председништва Србије. Во исто време, додека беше опколен од луѓето кои што протестираа и бараа негова оставка, Вучич прво преку Твитер испрати фотографии на кои се гледа како игра шах со министерот за внатрешни работи на Србија, а подоцна имаше и видео обраќање преку Инстаграм, преку кое порача дека нема намера да си оди и да ја увери јавноста дека е се во ред. Вучич ги повика и своите подржувачи да не доаѓат пред зградата на председателството за да не се создаваат непотребни тензии. По неколку часовната блокада, Вучич ја напушти зградата, откако народот се замина и се упати пред полициската станица, каде биле уапсени неколку млади момчиња кои биле дел од толпата која вчера вечер упадна во РТС. Лажовчино една, знам те добро, лажове! Тензиите во Белград започнаа синоќа, откако група од демонстрантите, како дел од протестите кои се одржуваат во Србија, под името 1 од 5 милиони, насилно влегоа во зградата на Државната телевизија со барање да учествуваат во Централниот дневник за да ги искажат своите барања, во како што ја нарекоа телевизијата која сите ја платјат. По неколку часовната драма на полнојт, специјалците на крајот и оние што лежеа на земја ги изнесоа од зградата на телевизијата. Вучич за сите кои насилно влегоа во телевизијата најави кривични пријави, вклучително и за ликот со фантомка и со пила в рацете, а состојбата ја спореди и со настаните на 27 април во Македонија. Да, интересантно е како код нас имају двоструке аршине. Питање за оние кои нису чули, дакле, како е могуće да западни амбасадори нису осудили, а осудили су истог секунда када су они кои им се не свиђају упали у македонски институције. Па велики пријатељ тајкуна Ђиласа и тајкуна Јеремића, Зоран Зајев је, похвалили се како су осудили министра унутрашњих послова Чавкова, мислим, ако не грешим, а тако веље. Чавкова на 18 година затвора зато што није спречио граѓане да уђу у парламент. По том принципу бисмо можда ми могли да размишљамо о одговорности Небојше Стефановића што је пустио синоћ фашисту Обрадовића и тајкуна Ђиласа да уђу унутра, дакле, али ја рачунам да је Небојша мислио и да је полиција мислила да има посла са одговорним људима и да им тако нешто неће пасти на памет. Демонстрантите повторија дека бараат оставка на Вучич, премиерката Брнабич, председателката на парламентот и на директорот на РТС и слободни медиуми во наредните 6 до 9 месеци за потоа да се одржат и фери слободни избори. Опозицијата на Вучич му даде рок до 13 април да ги прифати нивните барања. Ако тоа не се случи, за тогаш најавуваат голем протест насловен «Ние или тој», на кој во Белград ќе ги повикаат граѓаните од цела Србија.